Петта година поред во Основниот суд Кочани се реализираше отворен ден за граѓаните. Во рамки на одбележувањето на Европскиот ден на граѓанската правда, судот ги отвори своите врати за сите заинтересирани граѓани, овозможувајќи им поблиску да се запознаат со работата на институцијата. Посетителите можеа да ги видат одделенијата во судот, судниците и канцелариите на судиите, како и кабинетот на председателот на судот. Најбројни беа учениците од основните и средните училишта, а имаше и граѓани кои дојдоа самоиницијативно. Настанот беше оценет како корисен пред се за средношколците, кои како наставен предмет го имаат правото. Мислам дека ова е многу корисно за учениците, бидејќи се внесуваат директно во праксата. Ова е дел и од правото кое го учат вовед во правото. Сите 4 години го изучуваат правото. Тоа е еден дел од правото и од практичната настава. Практична настава од 4-та година, значи имаме регистрација целосна на фирми кои виртуелно работат во училиштето. И учениците се имат своји познавања од областта на праксата. При посетата на судот, најголем интерес учениците покажаа за начинот на спроведување на стечајна постапка, како и за одделни прашања поврзани со стопанскиот криминал. Влеговме во судската сала, председателот на судот не информираше за некои закони кои што се засудат, за тоа од информатички карактер како функционира судот и мислам дека ги подржувам ваквите отворени денови на судовите, за да и ние учениците и сите граѓани се запознаваме со тоа како функционираат судовите во нашата држава. Додека траеше посетата од граѓаните, закажаните судски постапки во судот нормално се одвиваа, а тие имаа можност и слободно да присуствуваат на расправите по одделни предмети. Одбележувањето на Европскиот ден на граѓанската правда и реализирањето на отворениот ден на судот е со цел да се обезбеди јавност и транспарентност на работата на институцијата.